Apsolutna ta vlast apsolutno korumpira. Zato nas je ko demokratija i je potrebna opozicija. Ke nas opozicijata vo ovije denovi se rekonstruira i nosi novi imenja. A nije vi nosim jedno staro i poznato lice. Ne je toliko stara, no licato je poznato. Sanja Lukarevska, dobar den. Dobar den, blagodaram na pokanata. Сега сама избира ново раководство, се подготвува нели за опозицијските денови. Вие не сакате да бидете дел од новото раководство на сега сама. Може ли ми објасните зошто? Па мислам дека дадов образложение, бидејќи сум сега пратеник во собранието. И сметам дека таму ќе го дадам својот придонес за партијата. Сум била долги години во раководните структури на сега сама и како член на извршниот одбор. Заменик председател, така да сметам дека е дојдено и време да се даде шанса на нови лица кои што секако ќе овозможат едно структурирање на СДСМ, што е необходно. Тоа ќе оди во пресрет и на конгресот и ќе дадеме комплетната поддршка и јас и целата пратеничка група. Значи, ќе застанете за новото раководство? Да, како и за сите предходни раководства, затоа што сметам дека партиското другарство треба понатаму да биде обележен на СДСМ. Само така ќе можеме и да победуваме и да се носиме со новите предизвици. Иако сега знаеме дека сме на вистина во една специфична состава како партија, корективна и конструктивна опозиција, но секако дека после еден таков пораз треба соодветно и време да помине, не може тоа да се направи преку ноќ. Треба да се оди доста сегментирано. Ово со времето ќе ви го памтам ова за следното прашање, но сега би сакал да ми кажете, спомнавте нови лица. Има ли се да сема нови лица? Лица кои што јавност не се оптоварени во јавност, на било каков начин? Сметам дека има, бидејќи навистина има огромен број на членови. Некои од нив се искористиле шансата, некои сега ќе добијат нова шанса и за секој има место. Затоа што не значи дека само раководството е, да речеме, кое што треба да се пополни. Тука ќе имаме и комисии кои што ќе работат во различни области. Ќе имаме нови председатели на општинско ниво, бидејќи се подготвуваме за локалните избори, така да тоа ќе биде еден конгломерат од искуство, младост, пред се и желба или оној жар кој што сметам дека му недостасува на СДСМ за да проложи понатаму. Одамна го немало тој жар. Ова што па добро, видете, политиката е многу специфична, така да некој пат понесени од сите оние случувања кои што ги имаме во општеството, а сме биле власт и сме навистина биле исправени пред огромен број на проблеми пред се, меѓутоа и на голем број на државнички политики. А сега, тоа што сакав за, нели, да ве прашам, велите дека се подготвувате, нели, и за локални избори, но предизвикот може, би можел да биде и предремени локални избори, не дека се тие најавени или известни, но имаше една комуникација во собранието кога премиерот Мицковски му дофрли на лидерот на СДСМ Венко Филипче, ако сакате предвремени избори не е проблем, значи може одма. И следуваше потоа одговор од лидерот на вашата партија, ние сме секогаш подготвени за предвремени или за избори. И сега дали во овие моменти СДСМ би можел да издржи уште едни избори парламентарни? Има ли капацитет? Па и вчерашната изјава на лидерот Венко Филипче одеше во таа насока дека СДСМ секако после овие процеси внатрешни кои што ќе ги спроведеме во партијата, секако дека мора да покажеме и можност дека сакаме да сме дел од следниот изборен процес. За нас не менува ништо, бидејќи секако ги имаме и локалните избори во октомври едната година, врз основа на тоа доколку има и предвремени парламентарни избори, секако дека ја прифаќаме она фрлена ракавица, ако можам така да кажам. Истовремено слушаме и следиме и кај нас во партијата се прават анализи на дневна основа, на месечна основа, какво е расположението кај граѓаните и можам да кажам дека она кое што сега ни го нуди власта после оние 100 дена и она кое што ние го нудиме пред се преку законски решенија, затоа што сметам дека опозицијата треба да функционира со мерки кои што ќе дадат позитивен ефект врз стандардот на граѓаните.
покрај оние дневни политики на обвинување меѓусебни и така натаму, мислам дека и сум присталица на тоа дека ако постојано се карам и бараме виновници на една или на друга страна, граѓаните немаат никаков бенефит од тоа. Но СДСМ секако, кога и да има избори, е подготвена. И дали, хипотетички ја прашувам, дали ако има паизборен пораз, како тоа би се резултирало во партијата, повторно ќе се менува раководството? Па не можам да одговорам на хипотетички прашања, меѓутоа секако до сега сме покажале дека одговорност преземаме. Тебе ќе премногу кратко времето, затоа... Јас сметам дека, иако се зборува, еве, и мислам дека е многу рано да се зборува за предвремени парламентарни избори, бидејќи нема ни половина година како е, како завршија претходните избори, сметам дека повеќе треба да се посветиме на работа, да ја следиме работата на власта, да ги коригираме, да алармираме за одредени состојби, а она кое што значи локални избори, секако дека треба да, како што следи со законските рокови, тие треба да одат во тој дел. А за локалните избори, добро, вие не сте дел од раководството, но сметате дека може подобар резултат, бидејќи на минатото тоа беше утврди навестувањето на поразот на парламентарните избори. Сега, предпоставувам, не би можело полошо да биде тоа. Па да, всушност се почна од претходните локални избори. Да. Меѓутоа сега да за овие локални избори навистина многу темелно, внимателно ќе ги бираме и кандидатите за градоначалници, ќе ги следиме анализите, анкетите, ќе понудиме програми кои што значат досегашна реализација. Сметам дека нашите градоначалници, кои што се околу повеќе од 15, мислам дека имаат навистина огромен број на проекти со кои што ќе можат да истрчаат и во следниот период, меѓутоа секако и нови лица, советнички листи, така да со една позитивна емпатична кампања, мислам дека на наша страна ќе бидат и оние позитивни резултати. Добро, значи браните 15 места и напаѓате други, предпоставувам, или каде што па да, немате. Сметам дека навистина имаме можност за да направиме одредена промена, но ако можам така да кажам, да не бидам навистина разбрана погрешно, ако почнеме да работиме за тоа да помалку се занимаваме сами со себе, а повеќе да се посветиме на оние нови предизвици кои што не очекуваат, мислам дека резултатот и успехот ќе бидат неминовен. Сепак, не сме да го заборавиме фактот дека имавме катастрофален пораз на 8 мај и тоа секако дека влече и соодветен гнев и соодветно разочарување и мора да се направи одредено подкревање на партијата. Тоа е еден долготраен процес и процес кој што мора да значи обединувачки момент, затоа што сепак секој од нас е дел од мозаикот на СДСМ. Некој вложил многу, некој вложил помалку, некој целиот живот го посветил таму и не смееме да дозволиме тоа да го изгубиме. Дали обединувачки момент е некакво помирување со знам, со Максим Димитриевски? Тоа се ваши бивши членови, ваши бивши гласачи, кажем, еден и делот, катастрофалниот резултат, голем дел од тоа, отпаѓа и на тоа. Да, затоа што членството во знам се црпеше од нашето членство, кое што беше разочарано. Мислам дека се сите. Па генерално да, можам така да кажам, не го знам комплетното членство во знам, не можам да зборувам во од тој аспект, но сметам дека тие наши членови, наши симпатизери кои што се одлучиле да преминат на другата страна, односно да одат во друга политичка партија, секако дека имале соодветна причина. Ние треба да го негуваме нашето членство. Знам дека председателот Филипче има постојани контакти, оди постојано на терен, има и посебна работна група која што работеше во овој процес на избори на делегати, на кандидати за членови на Централниот одбор, Надзорниот одбор. Актуелните градоначалници и актуелните пратеници по функција присуствуваат на тој централен одбор исто така. Еден на друг треба да се бидеме ветер во грб и мислам дека ќе треба да ги направиме и деталните анализи повторно во овој период како стоиме и кои се очекувањата од СДСМ.
Меѓутоа, дали се уште влечеме одредени негативитети на од претходното владење, затоа што краток е периодот за да се заборават одредени работи или пак да се простат одредени работи, ако можам да бидам побрутална. Добро, да. Ајде, доста се занимаваме со СДСМ, се занимаваме со актуелната власт, епак вие сте опозиција и нели треба да бидете коректор на власта. Како го оценувате ова досегашно владење на ВМРО ДПМН и коалицијата која што ја состави владата? Како противничка во суд? Така, изминатите, значи, веќе заврши медениот месец на владата од 100 дена, видовме одредени дисонантни тонови, затоа што едно слушавме во позиција кога беа и тоа беше бранот на кој што се водеа нивните политики и оние гласови кои што ги зема. Сега слушнавме дека преспанскиот договор е ремек дело на надворешната политика, а предходно се слушна дека ќе има соодветно ревитирање. Ако е ремек дело, да направим уште едно. Па добро, сепак мислам дека треба да се има одреден конзистентен став. Одредени заложби кои што беа во рамки на надворешната политика, европската интеграција на земјата, слушавме еден наратив во опозиција и бевме жестоко обвинувани за сите чекори кои што ги превземавме. Иако сметам дека како дел од лошиот резултат на СДСМ беше постојаниот раст на евроскептицизмот, кој што можеби недоволно го имавме, го земавме во предвид во дел од нашите стратегии и програмски определби. Ние како СДСМ имаме конзистентен став и во делот на минималната плата и во делот на просечната плата, но ние економски политики. Бевме обвинувани постојано дека расипничко и душманско сме трошеле од буџетот 2024, сега веќе наредната недела ќе почне расправата за новиот буџет за 2025 година. Не знам тогаш кои аргументи ќе бидат, бидејќи ова е чист буџет кој што го има направено владеачката коалиција. Значи, не сте им го потрошили вие делно? Секој дел од буџетот за 2024 година, бидејќи тогаш имав отворена и професионална соработка со министерот Бесими, како дел од правата за јавни приходи, беа предвидени во самиот буџет мерки кои што значат и раст на плати, и раст на пензии, одредени мерки кои што ќе значат добро и за компаниите, и за граѓаните и така натаму. Но сепак сметам сега дека наредната недела, од наредната недела па се до колку има прилика 20-тина дена, ќе ја слушнеме дебатата, доколку бидат искрени колегите од ВМРО ДПМН, треба да зборуваат за овој буџет, не постојано да критикуваат што има правено опозицијата, бидејќи во одреден период од функционирањето во парламентот, дури сме ние пратеници, можам да кажам дека се чувствувавме како ние да сме власт, како да ние треба постојано да даваме одговори на многу прашања, наместо да бидеме ние коректив, добронамерни критичари на се она која што го прави власта. Да, понекогаш ја е добил таков печаток дека кој излезе некој од ВМРО ДПМН, па вас ви критикува како да се во опозиција се уште. Се добил тој впечаток се уште? Токму така. Мислам дека многу сегменти за прв пат се намали просечната плата од владењето на ВМРО ДПМН. Видовме само некои празни флоскули. Повторно ќе кажам пред се на бранот на патриотизмот, испадна дека се бориме кој ќе биде поголем патриот во очите на граѓаните, што сметам дека тоа е недозволиво за било кој политичар во оваа држава. Сите, штом сме се нафатиле да бидеме дел од политиката и мислиме добро на државата. А не ли мислите дека може би е потребен барем минимум консензус за некои битни прашања, особено за овие уставниве измени? Или креирањето на единствена политика, какво што, впрочем, Бугарија има цело време во односот со Македонија, зашто ние не се направи некаков напор лидерите на политичките партии, или барем ВМРО и СДСМ, како најголеми партии, да имаат барем по едно прашање ист став. Дали мисли дека тоа е, може би, паметно? Уште кога беше францускиот предлог актуелен, се сеќавате и вие, тогашниот премиер Димитар Ковачевски имаше средба со тогашниот лидер на опозиција Христијан Мицковски да разговара токму за францускиот предлог и можноста уставните измени да се изгласаат во собранието. Ние многу пати апелиравме дека треба да покажеме на политичка свесност, ако и сакаме добро на државата, да проложи напред. Сега видовме дека ние се одвоивме од Албанија
и автоматски ќе бидеме заглавени се до оној момент додека не си ја завршиме нашата домашна задача. И фон дер Лајен, председателката на Европската комисија на незината последна посета, го кажа ова истото. И сите европски представници кои што се занимаваат со оваа политика и проширувањето на Европската унија го кажуваат истото, уставните измени па потоа да продолжиме напред. Затоа ние тогаш инсистиравме на еден политички консензус, дури понудивме ВМРО-ДПМНЕ да влезе во владата, дури ако се сеќавате одстапи министерски места, и мислам дека тоа не вроди со плод. А денеска слушаме дека има одредени принципи, 10 или колку беа таму, не се сеќавам сега точно, за да се подаде рака со опозицијата, за да направиме нешто добро за обштеството. Ние ако слушаме од власта дека подава рака, ние мора тоа да го видиме и на дело, а не да биде само празен наратив, затоа што од друга страна... Да, јас секој пат сум била поборник дека за клучни државнички прашања треба да се седне на маса, макар и да нема исход од тој разговор. И многу пати сум напоменувала, кога ги правевме измените, овие последни измени на изборниот законник, тогаш имавме работна група со ВМРО-ДПМНЕ и навистина сметам дека преку таков начин на диалог ние направивме измени кои што поминаа во собранието и кои што направи одредени обяснителни... Можете и да се договорите по никош. Сметам дека ако се стремиме за модерно обштество и ако се стремиме за да бидеме дел од европското семејство, мора да дискутираме на таков начин. Еве, говорам од позиција на граѓани, толку остра поларизација на никој не му треба. Мислам, никој не ужива во толку... Таа острина, мислам дека станува се поостра. Па, да. Секој ден и секој ден и мислам дека тоа е лошо. Не е добро да подадеме рака чисто ако сакаме само да го слушне народот, тоа е да рече браво, власта еве сака да покаже една ширина, а од друга страна гледаме што се случува на дневна политичка основа. Не велам тука дека и опозицијата е, нема соодветна своја одговорност, но сметам дека само така може да се решаваат работите. Затоа што кога ќе видат и во европското семејство и меѓународниот фактор, кога ќе види дека за европската агенда имаме консензус заеднички, тогаш поинако и би не гледале ни стаа соодветна призма. Поинако ќе беше нели во целиот процес. Сања Лукаревска, не дека нешто особено знам околу тоа, но некаде прочитав дека сте имале фалсификуван курс по англиски, сертификат за англиски јазик. Дали тоа вистина? Јас имам веродостоен сертификат за познавање на англиски јазик и ова е дел од политичкиот фолклор. Исто е, бидеќи тоа е актуелно. Секако има тука надлежни институции, може да постапат. Го видат. Ви благодарам за ово интервју. Се надевам дека повторно ќе видим, иако не сте дел од новото раководство, сепак сте пратиничка и тоа е доволно, нели, за да можеме да комуницираме со вас. Ви благодарам и беше навистина убаво. Благодарам. Почитувани гледачи, останете со Слободен печат.